Консалтинг за стратешки развој веќе долги години работи на темите поврзани со родовата еднаквост, економскиот развој и локалната самоуправа. И токму во контекст на овие наши две први теми, родова еднаквост и економски развој, и овој проект кој што е регионален проект и се вика економско зајакнување и правда за жените од Западен Балкан. Ние како консалтинг сме партнер за Македонија, а вклучени се уште 3 други организации од Србија, Босна и Херцеговина и Црна Гора. Проектот адресира една многу значаен предизвик во Македонија и во целиот Западен Балкан, а тоа е дека жените се помалку вработени, помалку застапени на пазарот на трудот, помалку се сопственички на сопствени компании и во таа насока го адресираме овој проблем токму со овој проект. Што правиме во моментов? Значи, проектот започна во јануари оваа година и ќе трае до ноември 2027 година. И целта ни е да помогнеме на жените да се вклучат на пазарот на трудот. Ова го правиме сега, значи првично во овој период сега и затоа веројатно разговараме денес, а тоа е дека сега во овој период ние даваме обуки за жени кои што сакаат да започнат свој бизнис и жени кои што веќе имаат свој бизнис, но сакаат да го напредат својот бизнис. Оваа обука на крај ќе се заокружи со тоа што ќе им се даде и финансиска поддршка на дел од оние жени кои што ќе имаат најуспешни бизнис планови. Така што сега е периодот на бизнис планирањето. Денес сме овде на последната сесија од оваа 4 дневна, меѓутоа распределена во подолг временски период обука, во која што ги опфаќаме жените од овој регион овде. Имавме уште 2 групи во Скопје, во кои што исто така беа вклучени жени и од околните општини надвор од Скопје. Според вас, бидејќи сте директно вклучени во реализација на проектот, колкав е потенцијалот на македонската жена за развивање, отпочнување и развивање на сопствени бизниси? Дали е доволно искористен? Па мислам дека има голем потенцијал. Нашите жени се вредни и навистина работат. Можеби не работат официјално, можеби не работат пријавени, меѓутоа тие работат и се вредни. Токму тоа и сакавме да го адресираме со овој проект, така што ние имавме на повикот за пријавување имавме околу 280 пријави. Од тие 75 жени одбравме за да се вклучат на обуките, при што ќе бидат доделени 30 грантови, 15 за започнување на бизнис и 15 за унапредување на бизнис. Ние не можеме да ги опфатиме сите оние кои што се пријавија, меѓутоа ова само ни покажува, бројката ни покажува дека има навистина голем потенцијал кај жените. И се надевам дека ќе најдат начини тие да го искористат тоа и да си најдат можност да заработат за себе и за своето семејство, за да живеат во благосостојба. Најпрво ќе ни се представиш, ќе ни кажеш со каков бизнис се занимаваш, од каде ни доаѓаш, и зошто токму овој бизнис го избра за да можеш да се развиваш понатаму, бидејќи овој проект станува збори за добивање на одредени финансиски средства со кои ќе се развива понатаму твојот бизнис. Тодорчевска Александра од Прилеп. Имам продавница за материјали, Штофара Прилеп. Од тука идејата, шнајдерки имам околу многу, ама една зафатена, друга зафатена. Идејата за мала кројачка работилница, шивачки салон, е се потребата од уникатни парчина и модели по мерка, дојдов до идеја, еви Грандов, со помош на Грандов, да отворам современо ателје. Од кај што ќе излегува, значи, стварно по мерка и уникатни парчина. Тоа значи дека би се вратило она поранешно облекување на девојките и на мажите, на момчињата, побарање на уникатни парчиња, затоа што имаме голема понуда на облека на пазарот и подуѓани и по порачка преку интернет, но исто така и големи трговски марки. Значи ли тоа дека има недостиг од уникат или пак има потреба за специјални броеви кои што не можат луѓето да ги најдат по дуќаните? Има недостиг на уникатни парчина. Бутициве работа стандард. 3-4 серии од еден фустан, забава, прослава, 3-4 жени се облечени во исти фустан. Имаме и голема телесна тежина, мала телесна тежина, бројките мора да ги коригира. Еве тему конкретно. Значи стандардите на бројки таму и овде не се исти. Па има стеснување, има проширување, има додавање на должината и кошта фазла отколку што е купен производ. Имавме, значи, пример, производот го купиле една цена,
фазла и пол од цената земаме за материјало и за корекцијата. Оти стварно сака да се сработи. Дали е ракав, дали е продолжување, стеснување, цел фустан треба да се раскрои. Ајде да зборнеме и во однос на конкуренцијата. Има ли конкуренција денес за овие занаетчиски услуги? Бидејќи да, Прилеп е познат по текстилната индустрија, порано се сеќавам дека имаше многу шивачки со такви услуги, но денес нема ниту, еве рековте вие имате штофара, нема ниту штоф од каде да се купи, нити пак да се добие соодветна услуга, уште повеќе кога станува збор за моделирање. Со материјалите една сум во Прилеп. Не е работата на задоволително ниво. Евака се пости имаме, нема работа. Летниот период, така. А со шијањето во градско подрачје се сите само корекција. Одново шијање нема шнајдерка. То се работи на периферија кај што се послободни. А во центарон се само за корекција, скратување, стеснување, само за коригирање. Во секој случај има потреба. Има. За потреба има потреба. Прво уникатно, значи да го носи само една, оти секое следно се додава, дали ракав, дали пуфка, дали и сето е различно. Не може да биде исто. Секое наредно парче е различно од претходното. Дали исто така работите и за комерцијални потреби и услуги од ресторани, од хотели и од одредена серија што би можеле да ја сработите за одредени потреби на тие комерцијалисти кои што би порачали? Се работи. Кафани, хотели, од мебел што изработуваме, ранери, перничина, флекери, значи по нивна мерка. Стандардо се го знаеме. Тросет, двосет фотелја, два троседи. Се има 70 сантими, 80 сантими ширина на седиштето, перничина има 45, 65, 60. Значи стандардо, како што ќе си донеса мера, се шија и си ги има по мерка. Мислите ли дека има иднина ова производство, ова услуга што ја дават вие кон граѓаните и што, еве, како се гледате во 2026 година, доколку го добијате овој грант, односно доколку ги добијате овие средства, за да можете да ја проширите или да продолжите понатаму со поголем профит со таа услуга? Мислам дека има иднина, се бара и комерцијалните и поедините модели. Мислам дека има иднина, современа машина, современ стол за пеглање, значи сето е плюс. Грандов мислам дека колку толку ќе овозможи да имаме напредок. Кој е твојот бизнис? Колку време го работиш? Зошто токму со овој бизнис започна и имаш намера да го надоградуваш и да продолжиш во иднина? Здраво, пред се фала на поканата. Јас сум Силвана Здравковска-Тодоровска, доаѓам од Битола. Имам своја фирма или како жена предприемач веќе 8 години. На почеток започнав работејќи продажба во козметичка компанија како Multilevel, паралелно со шминкањето и некако во таа женска област за време на пандемијата сфатив дека ни е потребно да го прошириме тој дел во поглед на здравјето и така влеговме во фитнес индустријата во која што еве последните 4 години активно се занимаваме со најголем фокус на фитнесот. Во однос на фитнесот, бидејќи тоа обично се размислува дека е активност која што се поврзува исклучиво со жените. Дали е тоа така во Битола и колкав е интересот, бидејќи сами рековте короната многу работи смена во размислувањето, направи промени во размислувањето и во делувањето ке речеме. Да, реално кога ние стартувавме, имавме најголемиот дел од групите беа женски, 80%, и две групи ги имавме како мешани, каде што доаѓа најчесто парови, ретко се охрабруваа мажи да дојдат да вежбат во нашиот клуб. Со тоа што оваа година веќе одлучивме и целосно се феминизиравме, останавме само женски клуб. Короната и пандемијата многу го сменија погледот и воопшто размислувањето кон физичката активност. Мислам дека буквално онака се соочувавме со жени кои што се веќе во некоја средна доба, кои почнуваат да вежбаат кај нас и ќе кажат јас последно сум вежбала на физичко. Така да и тоа многу ме радува заради тоа што имаме секаква категорија од најмали групи за деца од 4 годишна возраст па се до жени кои што се наши членови со преку 55-60 години кои доаѓаат, така да мене најмногу ме радува кога имаме толкава различна возрастна граница каде што можат да се најдат во оние услуги кои што ние ги нудиме.
Во однос на проширувањето на бизнисот, сигурно размислувате и околу тоа и затоа сте дел од оваа мрежа на жени предприемачи кои што размислуваат да инвестираат одредена опрема за да можат и да се прошират. Има ли иднина овој бизнис во Битола и каде ја гледате иднината, проширувањето на групите или едноставно земањето под наем одреден простор за да може да се екзистира и подобро отколку што било претходно? Така, фитнес индустријата е брзо растечка индустрија, во овој момент е во подем. Ние работиме како фитнес клуб, конкретно и само за жени, простор во Битола има за такво нешто, пошто не е класична теретана, ајде така да се изразам. И тука работат во мали групи со инструктор, каде што на некој начин добиват некако персонализиран пристап, иако се во група. И тоа многу се цени, особено за некој кој што прв пат почнува да се занимава со спорт. Простор за проширување има, ние како стартувавме, земавме една сала, па втора сала, трета сала, и сега веќе мислам дека по основ на простор, територија, тоа е тоа, али по основ на услуги кои што го нудиме, затоа и се пријавив јас во оваа наша заедничка едукација за женско предприемништво. Мислам дека малце повеќе треба да се насочиме кон здравствениот фитнес, како можеме фитнесот да го искористиме за здравствени цели, не оној тип како на физикална, но како луѓето кои што имале некаков проблем, можат потоа нормално да се вратат во стандардното вежбање. И идејата е таа, се надевам дека ќе успееме да ја реализираме. Одлично, ви посакувам успех. Фала ви многу. Она што јас за тебе го научив овде, дружејќи се на овие средби, е дека си една од најмладите предприемачки жени кои што се кандидираа да можат да земат одредени грант средства со кои што ќе го унапредат својот бизнис. Колку време си бизнис жена во Македонија и на што се однесува твојот бизнис? Така, јас сум Емилија Грнева од Неготино. Мојот постоечки бизнис е во Кавадарци. Имам конфекција од 20 вработени, кај што моментално работам со лондоработка, но во овој проект се пријавив, бидејќи сакам да се надоградам, да почнам сама да кројам и да шијам и директно да продавам. Зошто токму во текстилната индустрија, бидејќи знаеме дека текстилната индустрија кај нас е развиена, но во секој случај има повеќе лон производство, отколку што е тоа производство од почеток до крај, што значи дека готови парчиња кои што вие ќе ги произведувате и осмислувате. Зошто текстилната индустрија? Дали претходно имаше одредено искуство и што те влече токму за ова? Така, јас на почетокот бизнисот го започнав со мајка ми, но за жал по една година од заедно работење ја изгубив неа и бев приморана да го продолжам бизнисот, но среќна сум за тоа, бидејќи сакам едноставно и да ги поттикнам младите да почнат да инвестираат во ова, да работат, бидејќи моментално мислам дека сум единствен млада девојка што работи со текстилот. А зошто има повеќе млади девојки не веруваат во таа индустрија? Не веруваат, да, бидејќи нема доволно информации и немам доволно добивка. Реално кај нас во Македонија сакаат да работат 3 сата, а да земаат плата за 8 сати. Тоа е тоа. Но никаде нема така. Никаде нема така. Ама 90% е така. Она што го знам исто така од говорејќи на овие средби е дека твојот бизнис ти веќе и го прошири, но исто така направи и преместување, бидејќи имаше одреден објект каде што работеше под кирија, но сега имаш сопствен објект каде што трошоците ги намали. Точно. Што значи тоа за тебе и на каков начин ти ја гледаш иднината во твојот бизнис? Како ќе ги пласираш тие производи кои што ќе ги произведуваш? Така, со самото преместување, првично нешто е нели дека 10% од парите што сум ги давала сега ги остануваат за мене. Тука можам да инвестирам бидејќи е мое. Пример да ставам, не знам, фотоволтаици, да инвестирам во струјата, кога си под кирија, кога си на друго место, тоа не е баш така едноставно, инвестираш за друг човек. Тука инвестирам за мене, каде што не знам, платите може да се зголемаат, ако се зголеми производството за сите вработени и слично. Во однос на креативноста, се знае дека секој млад човек
сака да биде креативен, да биде слободен во она што го има како планови, а особено во оваа индустрија каде што ти сега сакаш да влезеш. Колку сметаш дека младите како тебе се креативни и каде би се насочила во тој дел во однос на креативноста? Дали тоа ќе биде облека, дали тоа ќе биде текстил наменет, парчиња наменети за мебел во дрвната индустрија, односно дополнување со порачки од одредени фирми, или пак станува збор за нешто трето? Вака би се, јас искрено на почеток би почнала со производство на тишарт, мајци, на тренерки, на работи што му се потребни за секојдневието на еден човек. На компании каде што му прават мајци за вработените, дуксери, тренерки и слично. Како сметаш дека можеш да ја надминеш или да ја победиш конкуренцијата, со оглед на тоа што кај нас има многу трговски мрежи кои што се занимаваат со продажба на ова. Од друга страна, тука е и Тему, од каде што може да се набави по некои символични суми. Точно, и јас претходно размислував, но сега, после сите 4 сесии, има многу разлика од Тему, што купуваме пластика, тоа не е 100% памук материјал, не е оригинално, има луѓе што сакаат да носат пластика, има луѓе што сакаат да носат квалитет. Значи ќе бидеш насочена кон квалитетот. Каде се гледаш себе си по 10 години? Number one. Браво, се. Да. Благодарам многу за разговор. Фала ви. Прилеп е познат по тутунот. Така и вие дојдовте во оваа мрежа од жени и девојки предприемачки кои што сакаат да инвестираат во својот бизнис и да се унапредат понатаму. Што е оно што вас ве натера да бидете дел од оваа мрежа, од оваа група на жени кои што еве 50 на жени од Македонија се унапредуваат во своите вештини за да можат и да го унапредат својот бизнис? Пред се благодарам за поканата, за интервјуто, да речем. Ме натера тоа што едноставно прво екзистенцијата на семејството потесно и видов можност во оваа програма дека нешто можам да надоградам на она што веќе го работам со цел да имам подобар принос. Колку години вашето семејство се занимава со тутун, бидејќи Јас уште од дете, а со сопругот, со фамилијата веќе 15 години го работиме тутунот самостојно. Помалце и децата се вклучуваат, ама помалку тежината на работата ја носиме јас и сопругот. Обично се вели кога се работи за тутунот, тоа е трудоинтензивна дејност во која што нема многу иновации, но јас не би се сложила со тоа, бидејќи како и секоја земјоделска култура си бара надоградување на она што значи намалување на трошоци за работна рака. Се сложувате ли со ова? Да, во целост се сложува. И што ќе сложува. значи вашата идеја за унапредување на бизнисот? Мојата идеја за унапредување на бизнисот е да воведам токму некоја иновација поради временски прилики и неприлики што ги имаме. Затоа идејата ми беше да воведам систем капка по капка и за побрзо и полесно обработување на земјата да вклучам и некои додатни машини за обработка на земјата со цел побрзо да скратам на човечки ресурси и на време да скратам за пократок временски период да ја имам сработено работата. Системов најмногу го планирам за да ми донеси од истава површина сега што ја работам да имам поголема количина. Зашто временскиве неприлики си го направија своето да истава површина минатата година и оваа година имам за 30 до 40% намален приход. За тутунот често се прашуваме дека иднината се скратува односно заради тоа што Светската здравствена организација, Европската унија бараат некои прегради, некои забрани со кои што ќе се намали производството на тутун, но од друга страна потребата се зголемува. Што мислите вие, дали во Македонија има иднина тутунопроизводството, дали има иднина овој ваш семеен бизнис со кој што сакате? Па јас мислам дека има иднина.
може би понатаму не само во индустријава за цигари, може би во некоја здравствена насока би се користеле некои делови, некои химикали од тутунов, како да речам. Јас мислам дека има иднина и мислам дека и на светско ниво има побарувачка, а предноста ја гледам во тоа што се намалува работната сила. Мислам дека генерации како нас веќе го избегнуваат и помладиве генерации ја избегнуваат обработкава на тутун. И тука ја гледам шансата. Јас не сум кизнеколкав тутунопроизводител, ама едноставно екзистенцијата на семејството ја обезбедуваме преку обработкава на нививе со тутун. Често пати пресметките за време на откупот и пред почетокот на производната сезона, кај тутунопроизводителите се едни, кај откупувачите се други. Според вас, која би била најреалната цена според која треба да се откупува тутунот, ако се земат во предвид производните трошоци, побарувачката на овој производ на пазарот во Македонија, па и во европски рамки? Па мислам дека најмалку барем 10 евра би било вака да ги покријаме минималните трошоциве за живот и трошоциве за производство што ни се тековно во годината. Тоа ни е најболната точка и најболниот месец, дел од годината. Не ја клаваме ни маката за работа, ни работата што викаме да се сработи, ама и да се исплати. Тоа е најболното кој ќе дојде, зашто сепак е цела година ги чекаш, само тогаш се тие еднаш во годината е приход кој треба да ти служи за наредните 12 месеци, да ја обслужиш и фамилијата, да организираш и ново производство. Во таа смисла. Така. Јас се надевам дека тоа ќе се оствари, бидејќи како што нашиот народ вели, не е исплатливо ако тутунот е пониска цена од 1 килограм биено сирење. Токму така, токму така. Благодарам за разговор. Благодарам и на вас. Во нашата група, единствена, но и највесела и најрадосна, која што се занимава со најубавиот производ, тоа цвеќето, сте вие. Кажете ми од каде доаѓате, че ни се представите, од каде доаѓате и зошто токму со цвеќе? Зошто токму производство на цвеќе? Од кога почна таа љубов кон цвеќето кај вас? Благодарам. Мило ми беше, чест ми беше да присуствувам на ова обука и да ве запознам сите вас, вредни жени на Македонија. Јас сум Петрана Славева од Градско. Работам со цвеќе веќе 8 години, 7-8 години. Почна како хоби, мојата работа како хоби. Потоа веќе рековте ова може да биде бизнис, предпоставувам, имавте помош од семејството? Да, имав помош, имам и се уште голема помош од семејството, сега ги вклучувам и мажената керка со незиното семејство. Па така планираме да се прошириме, инаку цвеќето е најубавото нешто што човек, жена, може да си го работи, да си го разубави денот. Се дружам со други жени, секогаш сум во друштво и со мажи, и со жени, бидејќи едат и мажи, си купуваат цвеќиња. Едноставно ми кажуваат, нели, имам викендица на езеро, на планина, на река, нели, сакам да си го направам дворчето. Им кажувам кој мрзне, кој не мрзне, си уредуваат по нивни, нели, па ја им кажувам. Доаѓаат ресторани, општини, некои сакаат да им садам, приватни луѓе исто, на приватно да им садам цвеќиња во нивни сакси, во мои сакси. Значи, сето тоа мене ме исполнува и со љубов го работам. Станува збор, значи, за саксиско цвеќе и цвеќе кое што може да се засади и во дворот. Не работите со режани цветови? Не. Сметате дека ова е нешто што допрва ќе расте како индустрија во Македонија? Ова го зборувам заради тоа што, особено кога беше короната, за време на тие 2 години, ние во Македонија заклучивме дека сме сакале многу цвеќе и сакаме да се посветиме за одгледување на цвеќето. Дали се сложувате со ова и дали овој податок
како еден прекршен момент со короната, значеше кај вас поттик да продолжите понатаму и уште повеќе да го развивате бизнис. Па видите, баш за време на короната ја бев на почетокот на мојот бизнис и беше зимно време, баш седев и мислам, цвеќиња правам, нели, и трошкови тоа ова. Како ќе биде, нема, нели, луѓето не смеат да испаѓаат тие забрани, секако и на интернет, на Facebook, на социјалните мрежи, пишав цвеќето го разубавува денот, да се радуваме да победиме короната со цвеќињата, почнавме да продаваме онлайн. Значи, ни тргна убаво продажбата со онлайн и мислам дека луѓето премногу ги сакаат цвеќињата и малку од малку се оттргна од тие негативните мисли што ги имавме со короната. Имате ли сега оранжери и на каков начин произведувате? Од она што јас го разбрав во дискусиите со вас е дека вие практично имате една неформална група на луѓе, жени и мажи со кои соработувате и сето тоа со радост се работи и за сите има по нешто. Има за сите по нешто. Нели, повеќе е сезонско саксиско цвеќе, режано немам. Бевме во план да се прави и режано, меѓутоа недостаток на работна рака и така натаму, немање време, не можеме сето време да го посветиме и таму. Меѓутоа, она што треба да се знае дека треба многу работа, многу труд и посветеност за да може да се одгледува она што ќе го купите како мало коренче, да израсне во здрав цвет и понатаму да си најде свој купувач. Па обично се жалат, ама кога ќе купат цвеќе, нели, дали ќе ми преживее. Јас им гарантирам, нели, сега нормално сите сме живи суштества, се разболуваме, може и тоа во текот на растењето да се разболи и така натаму, ако не е соодветно гледано и чувано. Меѓутоа, тие првите 2 недели, од кои ќе го купат цвеќето, јас им гарантирам дека тоа е и напрскано, и заштитено, и со сите работи како што треба да биде, и после 2 недели веќе не можам да гарантирам. Сигурно. Тога ќе мора секој да се снајдува и да си бара, гледа, да. Така, да си бара одредени информации како понатаму да го одгледува. Вие, како расадник слабеви, сте многу познати во Македонија. Што е она што би го направиле доколку ги добиете овие гран средства, за да можете понатаму да го проширувате бизнисот и на каде ќе оди насоката на производството понатаму? Па вака, ако случајно, нели, го добием грандот, би сакала сите да го добијат, не само јас, меѓутоа сите да го добиеме грандот за сите бизниси. Па мислам да се проширам на повеќе, на уште една парцела барем, за до година, тоа веќе не 2026, него 27, бидејќи 26 веќе ми е испланирана. 27 година се прошириме, исто со саксиско цвеќе, меѓутоа во 28 година планирам режано, планирам такви некои работи за да се прошириме и со режано цвеќе да имаме, значи, во секој момент цвеќе за секоја пригода. Дали во моментов имате продавница во градско, на каков начин порачуваат луѓето цвеќе, од кај вас може ли тоа да биде испорака со брза пратка, како можат да ве најдат? Вака, кај мене продажбата оди онлайн, меѓутоа доаѓаат луѓе и директно кај мене во расадникот, директно да си одберат, кога нарачуваат онлайн, ги прашувам дали имате поверење во мене, да ви пратам. Ако не можат да се одлучат за што боја или нели сорта, сонце, ветер, секое растение си има своји потреби за растење, тогаш ја им кажам, ако имаш поверење во мене, кажи ми, јас ќе ти пратам по мој избор, нема проблем. И секогаш, например, никогаш не биле незадоволни, за да речат, леле ми прати нешто што не одговара на климата или не одговара, сакам на сонце да бидете ми прати за подценка, изгори и така натаму. Значи секојаш е со добра намера, не сакам никој да го, нели, излажам или било како. Да биде се онака ферски, другарски, на пријателски начин, парите не се битни, ние сме луѓе, денеска сме, утре не сме. Довербата е во прашање. На крајот би ве запрашала, бидејќи ние заедно
двете бевме највозрасни во оваа група, каде што бевме. Имаше различни бизниси тука кои што се представија и кои што имаа различни идеи како понатаму да се развиваат. Има ли иднина во Македонија во однос на бизнис климата за младите и што би им препорачале на младите кога веќе младите жени и девојки кога веќе се зафатиле со одреден бизнис? Оваа наша земја која што има потенцијали за се и се што, дали може да обезбеди младите да ни се вратат и да можеме да имаме убава иднина каква што ја посакуваме? Тоа е најголемиот проблем што не избега и младите и малку постарите, значи веќе и средната генерација, ние сме веќе во постарите. Би сакала да се вратат, бидејќи многу луѓе ни избегаа, ама избегаа бидејќи можеби не знаеа да размислат малку повеќе. Јас останав тука, во Македонија имав шанса и јас можеби како и секој да оди некаде, меѓутоа не сакав да одам. Решив да останам во Македонија со петни жили, што се вика, копав со ноктите за да ги школуваме децава, не само јас со мажот ми нормално, да ги школуваме децава, да ги пратиме на прав пат, значи кога можам, јас можат и они. Сега јас сето сиот стаж, работен стаж што го имам, си го имам од мое лично плаќање. Јас сама си плаќам веќе колку 14 години стаж, работен стаж. Значи не чекам никој да ми даде, да ме викне на работа. Не, јас сама си плаќам. Се снаоѓам сама. Благодарам и се надевам дека оно што го имате замислено ќе се оствари заедно со вашето семејство, а особено со вашата ќерка.